Нашиот сограѓанин писателот Јован Дамјановски деновиве го објави својот 16-ти роман. Покрај објавените романи, тој објави голем број раскази, новели и драми, од кои 5 се играни на сцена. Неговата книжевна пројава во македонската литература ја проценуваа голем број книжевни критичари и аналитичари. Меѓу нив беа Гане Тодоровски, Раде Силјан, Науме Радичевски, Тодор Чаловски. Беа исто така Светлана Христова Јоцич и многумина други. Овој пат поговорот за романот Кафес на душата го напиша Веле Смилевски, издавач е издавачката куќа Диалог од Скопје. Денес разговараме со писателот Јован Дамјановски, доктор на науки и универзитетски професор. Добре дојдовте. Добре дошол. Ви честитаме најпрвен за новото дело, романот Кафес за душата. Која е стожерната точка во овој роман? Благодарам за честитката најпрво. Во својата литература најмногу се обидувам, се трудам книжевниот феномен допир со стварноста да го искористам како начин за доближување до животот. Зашто помеѓу раѓањето и смртта сепак е поважно животот. Затоа и се обидувам со прототипови од животот да го сликам животот, модерниот живот, овој наш драматичен, брз, одминлив, неодминлив, но секогаш незавршен живот, но секогаш незавршено време, да се најдам во романите со бележење на животот. Секогаш моите стожерни точки во мојата книжевност се помеѓу сонот и јавето. Овој пат пишувам за жена која што била на специфична работа во Франција, во Париз? Во Париз, работела во јавна куќа и го опишувам животот на жена која што била вон рамките на моралот, на општествениот морал, на моралот и етиката на животот. Но за неја сум запишав и мислам дека е тоа главната стожерна точка, дека таа во нејзиниот живот, во тој пепел од пекулот, од таков живот, сепак треба да почувствува дека и на пепелта од неморалот, од лошиот живот може да цветаат ружи. Во таа смисла таа се обидува во подоснежни години да дојде во својот роден крај и да побара начин да се вклучи во животот, но со таков товар од специфичната работа од минатото, и таа е постојано загушена од стравот да не биде осознаена, да не биде озлогласена низ родниот крај и постојано живее меѓу сонот и јавето. И истовремено ја бара вистинската љубов, така? Да, таа мисли дека е најважно во животот љубовта и дека е добро ако пронајде човек кој што ќе знае да простува. Вашите романи представуваат психолошки драми изразени во романескна форма. Тоа се однесува на глобалните ѕвезди на небото, Благослов или проклетство, Мирисот на лагата, Вештачки сон, Здивот на тишината, Сенките на сонот, Време за времето, во кои го опишувате животот на обичниот човек, кој незабележливо минува низ времето. На што повеќе се задржувате? На јавето или на сонот? Понекогаш и залутувам меѓу јавето и сонот. Овој пат во сонот на Ивана, на главната личност од романот Кафезот за душата, се задржувам на смрдежот, на калта, на неморалот, на проституцијата. И таа сепак мисли дека ако една се залута во таква бара, во тој кал на неморалот во животот, сепак не се изгубени личностите. И се обидува во својот живот, понатамошен да најде нов пат, нов начин на разбирање првен себе си
за да може да обстојува како човек. И таа секогаш вели дека во животот не била ништо друго освен човек. И само човек. Смета дека во човечкиот живот се добива благослов од родителите. Понекогаш и незаслужен благослов од родителите. Но ако благословот се добива од родителите, Господ може да казни со проклетство. А проклетството тешко може да се оттараси човек ако е заслужено. И таа мисли дека сепак е нејзиното проклетство во животот е пред Господа првен и е заслужено затоа што живеела на тој специфичен начин на живот, во неморал, и смета дека човечкиот живот е зависен од судбината. Таа е свесна дека судбината ја предизвикала, но и самиот предизвик е исто така судбина. И се уверува дека човек може да најде оправдување за себе, барајќи нов начин на обстанок во животот, но со морални вредности. Се обидува да пронајде човек со кого ќе покаже дека во човечкиот живот љубовта е најважна работа, дека продадена љубов е големо проклетство и се смета дека ќе најде таков човек кој што ќе знае да простува. Значи, сепак сум ја меѓу сонот и јавето. Верувам дека оваа личност од што е прототип во нашиот живот, сепак е начин да објасниме какви се крстопати има во современиот живот. Како младите луѓе се обидуваат да се излечат од начинот на крстопати кои што немаат напишан крстопат, него тоа е значи судбината, да се излечат од судбината со вистински предизвици за нов живот, бараат нов живот со нов начин на размислување, зашто само на таков начин може човек да влезе во нов живот, во современиот свет, каде што мора да се признае понекогаш дека и моралот и етиката се ставени на многу испити. И секое прашање со кое го толкуваме животот, нема само еден одговор. Во човечкиот живот мора најпрвен сами себе си да се запознаеме. Тоа е по Сократовата максима, први сами себе си да се запознаеме. Ивана, главната личност од романот Кафе за душата, се обидува најпрвин самата себе да се запознае. Се обидува да биде од корист за луѓето со кои се запознава, зашто очекува корист и за себе ако ја заслужи корист. Но најжалост, како што секогаш бива, таа е разочарана. Згрозена е од вистинитоста на животот, успева да влезе во нов живот, но со расипан човек, расипан во смисла на неморал. Так. И повторно се разочарува и таа се враќа назад. Се враќа назад не да биде во јавната на специфичната работа, туку работа друго на фарма. И е разочарана од тоа што се случува во незината родна земја. Така, тоа се познава дека си го прочитала романот и ми е драго тоа, зашто понекогаш мислам дека ако нешто лошо ми се каже за моите романи, може ми да го прифатам. Ама ако не ми се каже ништо, тогаш ми е најтешко. Овој пат се надевам дека овој роман ќе најде своји читатели и верувам дека ќе биде една поука за многу генерации, многу наши луѓе кои што влегле во неморали во животот и се обидуваат да се представат како поинакви луѓе отколку што се тие. Таква е и приказната со Ивана, зашто според Карл Густав Јунг, познатиот
психолог, таткото на аналитичката комплексната психологија, се смета дека во секој човек имаме и друга личност. И Ивана се запознава за оваа синтагма на втората личност во човекот и се обидува кривицата виновникот за својот живот да го побара во другата личност, не во вистинската личност. И се обидува да живее во животот со маска. Маска со која се обидуваме луѓето да не запознаат такви какви што сакаме да бидеме видени и запознани, а не какви што вистински сме. Тука е незината голема психолошка драма. Секој роман треба да има и порака. Мојата порака во овој роман завршува со самиот крај. Таму пишувам дека мадмазел Ивон во престојот во својот град, барајќи нов живот, пие само француски конјак. Тоа што се навикнала да го пие во јавната куќа во Париз. Но откако се разочарува во луѓето од својот роден крај, враќајќи се во Париз, но не во јавната куќа, туку зашто и таму има возрастна граница за специфична работа. Таа на фармата кај што продолжува да работи, таа пие само долги голтки македонска ракија. Тоа е пораката за идентитетот, за нашиот советски живот, за барањето на проблемите на животот со прототипот од нашиот живот, со архетипот што го носиме како македонци во животот. Која е основната мотивска содржина на најновиот роман Кафе за душата и на што најмногу се задржувате во психолошката обработка на лековите? И конечно, дали секогаш користите прототипови од вистинскиот живот? Веднаш да кажам дека користам прототипови. Сакам да бидат многу луѓе препознаени во моите книжевни дела, ама со овој роман сакам да покажам дека внатрешната страна, мајепсната страна на нашето внатрешно огледало треба за себе и во себе да одговори во колкава мера е вината кај нас или можеби кај другите. Зашто во советскиот живот постои една колективна свест во која треба да се вградуваме, но и треба да се бараме себе си. Ивана се обидува на психолошки начин да се најде себе си во колективната свест, а не во индивидуалната сопствена свест. Да се најде себе си во поубавата страна на човекот. И е уверена дека, како и јас во моите книжевни активности, е уверена дека во човечкиот живот, по филозофската доктрина толстоевштина, не постои само добар или само лош човек. Постои човек кој што во себе ги има сите човечки особини, а ќе пројави една или друга во зависност од околностите во кои ќе се најде. И таа, обидувајќи се во позитивна смисла да ја прифати оваа синтагма на филозофската доктрина толстоевштина, не се гледа само како лош човек, туку како човек кој што бара нов живот, нов посеток во животот и верувам дека има многу прототипови во животот, кои што бараат нов живот, бараат нови патишта за живот, сметајќи дека лагата и колку да е вистината не може споредено со било какво време да биде поважна и посигурна од вистината. Во овој роман Кафезот за душата се обидувам да му дадам еден друг контекст на мојот книжевен напор, на оваа порака, како глобализација, како глобален начин на живот и размислување. Сега се зборува само глобално во животот,
зашто земјата станува се помала и помала, а му припаѓа и на целиот советски род, па и на нас, малиот народ македонци, кои што сме насекаде на сите светски ширини должени, па размислуваме речиси исто како што се размислува насекаде низ светот. И верувам дека совеста е прашање за секој човек во целиот свет. И во јавната куќа во Париз за нашата Ивана, и во нашите улици каде што понекогаш може да се види луѓе, жени, па и мажи веќе од овој неморален живот. Сметам дека треба да се најде и пример за ново искуство, за нов начин на размислување. Зашто не е важно дали ќе знаеме многу јазици, дали ќе може да се однесуваме глобално во сите средини кај што ќе се најдеме како луѓе во светот. Важно е да размислуваме на современ и на човечки начин на размислување. Да го бараме човекот во човека. И во таа смисла и овој роман Кафезот во душата, што го напишав како 16-ти мој роман, мислам дека има стојност и ќе најде читатели, зашто треба да се учиме и од другите, а не само од сопственото искуство. И верувам дека ќе има и читатели мојот роман, најновиот роман Кафе за душата. Што може да се очекува во иднина од вашата навистина широка книжевна мотивираност за бележења и анализи на современиот македонски човек? Прво да искажеме една длабока воздишка за овој 16-ти роман. Ме прави горделив на својот труд, но истовремено воздишката е и за ентузијазмот кој што е се помалав и помалав. Јас наполнив 73 години. Тука сум во таа животна доба кога човек не е многу силен во креирањето на идните работи, но верувам дека и староста е начин да се препознавиме самите себе и како млади. Еве, секоја година имаме пролет во годината. Пролет е младост на годината. Јас ќе се обидам, не знам уште колку пати, не знам уште колку време, да се најдам себе си во улогата, да бидам бележник, да бидам аналитичар на современиот живот, и не само заради себе, оставајќи трага во животот, толку и за луѓето кои што доаѓа позади нас. Зашто младите луѓе мора да сватат дека колку повеќе имаат и можат, толку повеќе се должи на тие што беа пред нив. Ете, во таа смисла верувам дека ќе можем да пишувам уште и ќе напишувам уште за своја радост и за почит од читателите. Се надеваме дека наскоро со вашето ново дело повторно ќе се сретнеме. Ви благодарам на разговорот. И јас ви благодарам.